Почитуван градоначалник на општина Берово, господин Цонко Пековски. Почитуван претседател на Совет, господин Лело Батеничарски. Почитуван директор на Средното училиште Ацо Русковски, господин Сашко Корчовски. Почитуван претседател на Пингпонгарската федерација на Македонија, господин Горан Филовски. Почитувани тренери, почитувани пингпонгари, добре дојдовте во Берово. Чест ми е, како и минатата недела, дека и оваа недела караванот тргнува во Берово. Денес ќе се одржи водорниот турнир за репрезентацијата на Република Северна Македонија во категорија до 15 години. Ви посакувам успешен ден, ви посакувам успешна сезона. И да се молиме што побрзо трибините да ги видиме полни, оваа здравствена криза да заврши. Сега ќе му дадам збор на претседателот на Пингпонгарската федерација, господинот Горан Филовски, да ве поздрави и потоа на градоначалникот да ве поздрави, да го отвори турнирот. Благодарам. Добро утро, добар ден на сите. Се надевам дека се слушаме. Во име на Пингпонгарската федерација сакам да ве поздравам сите играчи, гости. Особено ми е чест денеска со нас да ги имаме почитуван градоначалник на општина Берово, почитуван претседател на Советот на општина Берово, почитувани поддржувачи на спортот во Берово. Иако е глобално условите за одржување на спортот не се баш најповолни, сепак федерацијата се обидува да створи, овозможи сепак некоја форма на, да го продолжиме и тренажниот процес, и натпреварувачкиот процес, нормално почитувајќи максимално колку што може да ги почитуваме протоколите на натпреварување. Особено ни е драго што во овие категории веќе почнуваме и со најмалата категорија. Минатата недела го имавме првиот турнир, еве сега вториот турнир пак го имаме овде во Берово. Значи, тоа федерацијата, значи, даваме максимална поддршка на ППК Берово во организацијата на натпревари како дел од националниот систем на натпревари. Сакаме максимално да го поддржиме. Дополнително се обидуваме и на оваа категорија од 12 и 15 и 18 години, покрај сите проблеми, да овозможиме натпреварувачкиот систем да продолжи и се надеваме дека со блага стабилизација на ситуацијата ќе овозможиме во текот на летниот период и да учествуваме на сите и регионални и меѓународни натпревари. Да не должам многу, ви посакувам убава игра, почитувајте ги протоколите, посебно и за играчи и за тренери, и би сакал само да му дадам збор на градоначалникот официјално да го отвори турнирот за отворен. Ви благодарам. Добар ден, почитувани гости, добар ден, почитувани домаќини. Добре дојдовте во Берово. Се надевам дека Берово повторно покажа дека може да биде домаќин на државни натпревари, кои ќе афирмираат Берово како нов сигурен партнер во изнаоѓањето на простори и можности каде што ќе се стигнуваат натпревари највисок државен ранг. Верувам дека сите заеднички ќе ги почитуваме протоколите, ќе овозможиме коректна, фер игра, нека победи најдобриот, рибалството да дојде до израз и секако, верувајќи дека сите заедно за кратко време оваа пандемија ќе помине и во некои понормални услови заеднички повторно да организираме на повисоко ниво, со подобра организација, да спроведеме и нови турнири во Берово кои ќе овозможат јакнење на спортскиот дух и секако унапредување на спортските активности. Го прогласувам мастер турнирот до 15 години, во категорија до 15 години за отворен.